Од полноќ цената на горивата повторно оди нагоре. Овој пат рафинериската цена ќе биде повисока за 4,8 по литар, а малопродажната за 3 на сто, што е второ покачување за само една недела. Сега цените се 71,5 денари по литар за 95, а 73,5 денари за 98 октански бензин. Цената на нафтата е околу 65 денари. Новото покачување на возачите повторно им го расипа денот и нормално, тие повторно се незадоволни. Ништо, ништо, многу е лошо. Па премногу е. Ипак е скапо. Тоа што е веќе претерано, претерано. Цените отидоа така да веќе не е исплатна и оваа работа ние што ја работиме. Се покриваме сѐ уште, меѓутоа како, до кај ќе оди и како ќе оди, ќе видиме понатаму. Но речиси е сигурно дека на ново незадоволство долго нема да се чека, бидејќи за сосема кратко ќе следува ново покачување. Крајната цел на креаторите на новите цени не може да се предвиди, но според анализа на експерти, овој пат тие ќе отидат многу далеку. Така, во Грција се очекува цената на бензинот да се протегне до 2,5, во Хрватска до 1,8, Бугарија 1,5, а Албанија 1,4 евра по литар. Кај нас, според истите анализи на експерти од различни земји, цената на бензинот многу бргу ќе допре до 80 денари по литар. Иако не многу одамна, на граѓаните на нашата држава им се ветуваше друго, сега се испоставува дека ни се случува токму спротивното. Како и да е, освен за возачите, покачувањата последици ќе имплицираат на целата економија, а последиците се добро познати.